domaćini, prijatno čest mi je denaska, predstavnici na medijumite, a pred sve korisnicite na uslugite na Dom za stari lica, da posle dolgo vreme imamo jedan umav nastan, a to je blagodarenje na dobriot menadžerski tim i site vrabotini во Дом за стари лица. Одаме едно големо признание како презател, градоначалник, значи основач на ова јавна установа, за вашето работење, бидејќи направите еден убав потек од своји изворни средства, како резултат на домаќинско работење, штедење и се оноа што значи добро финански менеджмент, да вложите 1.800.000 денара ваши изворни приходи, плюс ДДВ, значи не около 2 милиона и 100.000 денари, се одлејани од приливната страна на ова установа. И тоа јасно зборува за сериозноста на вашата работа. И одам должен почит на менеджерскиот тим и на сите вработени, пред се на менеджерот господин Денджипи, кој како нов менеджер од пред неколку месеци, десетина месеци, како човек што ја води ова установа, успеа да ја стабилизира и да ја доведе во една балансирана состојба на финансиско работење и да инвестира со најава дека едната година ќе ги прошири инвестициите програми и на другите одели од оваа значајна капитална инвестиција. Значи, ја користам оваа прилика, се мојата благодарност да истакнам и мојата загриженост. Ова е од најстарите дом за стари лица во Република Македонија, како подрочна установа која е под ингеренција на Министерство за труд и социјала, а јасно зборува дека не се загрижени за старите лица како и за градинките. Знаете дека Министерство за социјала инвестира огромни средства во изградба на градинки во други градови, за нови домови за стари лица и така натаму. Куманово 10 години нема никаква инвестиција, се принудени на овакви рестриктивни мерки во однос на финансиското работење за да успееме да го реконструираме овој дом кој е постар од 40 и кусур години. И мислам дека ова е добар пат и потекла како една озбилна гарнитура политичка на локално ниво се справува со финансиските притиси на локалната самоуправа. Ќе продолжиме во таа насека, ова година ќе има многу инвестициски проекти во многу сектори, образование, социјала, пред се инфраструктури, бидејќи мимо сите проблеми кои имаме финански како општина, од разбирливи причини, сега сме во состојба да услугата на граѓаните е приоритет на нашето работење и мислам во иднина, заедно со Советот на Обштината, кој дава целосна поддршка на работата на администрацијата и на мене како градоначалник, а јас како одговорен за работа на менеджерите во јавните установи и јавните предпријатија, ќе направиме се да го подобриме квалитетот на животот на граѓаните. Благодарам за вашето присуство. Се надевам дека во иднина ќе има уште многу поубави моменти со кои Куманово дефинитивно ќе тргне во една нова ера, ново време на инвестиции.